حديث كوكو بلج الطبراني حديث حسن دمر دكا بيغمبر صلى الله عليه وسلم ركو ثلاثة لا يقبل الله منهم يوم القيامة صرفا ولا عدلا ركو بيغمبر صلى الله عليه وسلم الله عز وجل ادنيف ترويسا نما دا بريمي نيتو добровольно, нито задължително дело. Послушай убаво и внимателно. Аллах субханаху ва тааля от Троица нема да прими никакво дело. Било да е фарз, било да е сунна, било да е доброволно, било да е задължително дело. Аллах за уджелли нема да прими от Троица. Първо, акун. Аллах за уджелли нема да прими от човек кој е непослушен на свои родители. Човек кој е непослушен на родители во она што е добро. И да кланя, и да се моли. Аллах Азза ва Джелле од него нема да ги прими делата. Бидејќи рекол пегамер салаллаху алейхи ва селлем, рида Аллахи фи рида лвалидейн. Господарот Аллах е задоволен кога се задоволни твоите родители. Па оној кој е непослушен на родители, Аллах се оджели од него нема да прими никакво тело. Второ, Меннан, оној кој приговара, оној човек, кога ќе направи некое добро дело, и потоа тој приговара, тој го озборува, го раскажува, го пренесува, се фали со тоа добро дело, тоа дело нема да му биде примено кај Аллах Джелле Джелалу. Аллах Азза ва Джелле вели, Я ю аллазина аману, ла тубтилу садакатикум бил менни вал ева. Ове се зборови на Аллах. Поверници, немој да ги расипувате вашите дела со вознемирување и приговарање. Направиш добро дело, заборави го. Има еден кој го памти. Има еден кој ќе те награди за тоа дело. Немој да очекуваш пофалба од луѓето. Немој да очекуваш награда од луѓето. Ла нуриду минкум джазаа ва ла шукура, вели Аллах джалла джалалу. Вистински верници се оние кои не бараат пофалба ниту награда. Пофалба и награда очекуваат од Аллах за джалла. Затоа кога ќе направиш добро дело, ќе помогнеш некому, ќе поделиш садака, ќе кланяш нешто, немој тоа да го кажуваш во јавност. Немој со тоа да се гордееш и да се фалиш. Остави го тоа на твојот господар, тој ќе те награди за тоа. Тој го регистрирал тоа и тоа е доволно. И трето, мукеддибум бил кадар. Вели пејгамбер со селем, и оној кој го негира кадерот, оној која негира судбината, од него Аллах за оджелле, нема да прими ниту фарз, ниту нафиле. Мораме да веруваме цврсто дека она што Аллах го запишал, тоа ќе се случи и не може никој да го спречи. Дури пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем рече: "Ва ин митте ала гайри заник, дахалте нар." Хадис сахих. Ако мислиш дека можеш да ја смениш судбината, ако мислиш дека ако беше вака сега ќе беше поинаку, да знаеш дека во тој случај тогаш умираш како неверник и влегуваш во џехеннам. Она што е запишано, тоа е неизменливо. Тоа е во расите на Аллах за вечерна. Тој управува. Тој ќе се грижи и за оние кои останале живи, и оние кои останале јетими, и оние кои останале без чедо. Аллах за вечерна оној. Тој е оној кој се грижи. Тој е оној кој не даде на овој свет и тој е оној кој ќе не земе.